43-годишниот скопјанец Тони Китановски и неговата 50-годишна сопатничка Изабела Истатова од Струмица се жртвите во вчерашната сообраќајна несреќа што се случи на патот Штип – Радовиш кај местноста Пилафтепе, кога околу 17 часот и 50 минути дошло до директен судир помеѓу патничко моторно возило со скопски регистарски ознаки и автобус на приватната струмичка компанија Струмица Експрес. Во несреќата со полесни повреди се здобиле две девојки кои со автобусот патувале кон Скопје и истите беа префрлени во клиничката болница во Штип, каде после укажаната помош се пуштени на домашно лекување. Околу 19 часот со итната медицинска помош од Радовиш беа донесени две особи на возраст од 19 и 22 години, од кои што и двете беа со телесни повреди. Едното, по направените испитувања, се утврди дека има набиеници на дисторзија на вратот, ординирана терапија, пуштена на домашно лекување. А другата особа беше со посакотина на долна усна, санирана, набиеници имаше на главата, исто така пуштена на домашно лекување. Покрај двете студентки со полесни повреди се здобиле уште седумина патници од автобусот кои, откако биле прегледани во радовишката болница, исто така се пуштени на домашно лекување. Но уште една нова сообраќајна несреќа се случи денес во Штип пред камениот мост на река Брегалница во населба Осми ноември, во која учествуваа патничко моторно возило и комбе. Увидот сѐ уште трае, а за среќа во оваа незгода нема жртви. Но според првичните информации до кои дојде екипата на Канал Плус, возачот на патничкото моторно возило е примен во клиничката болница во Штип, каде му се констатирани лесни телесни повреди. Денеска во 11:30 час во клиничка болница Штип е примен пациент од сообраќајна незгода. Пациентот е примен на хируршко одделение со повреди во главата и во градниот кош. Направени се соодветни испитувања. По направените испитувања утврдено дека се работи за лесна телесна повреда. До моментот на давање на изјавата немаме примено други пациенти. И уште една нова трета сообраќајна несреќа повторно во Штип се случи попладнево кај железничкиот подвозник во близина на населбата Македонка. Во оваа несреќа учествуваа возило на Армијата на Република Македонија и патничко возило марка Голф. Увидот сѐ уште трае, а повеќе информации од СВР Штип најавија за утре.